Како настанале народите? Кои биле првите народи кои се појавиле? Дали знаете кој е првиот народ кој што се појавил воопшто у светов? Кој? Види бе, одма види со пропаганда бе, антипропаганда бе, види ги бе. Македонците се првите кои што се појавиле, нормално, у све ние сме први. У све сме први, значи прво, како што знаете, кога настанал светов, имало еден голем океан, немало ништо друго, пливале амеби у него, после некој време се појавиле медузите, под медузите не знам што се појавило и наеднаш се појавило нешто така како амеба, ама не било амеба, било многу лигаво и пливало женски. Е, тоа ти бил првиот Македонец. Ем лигав, ем плива женски. И се викал Трајанче. Оти Трајанче, оти цело време траел. Траел, му било страв да писне тука у океанов. И така пливајќи Трајче, он ќути пливај, ќути пливај, за малце ќути пикај работава, разбира? Ќути пливај, ќути пливај и така Трајанче ќути пливај го создал генот на Македонците да знаат да пливаат у секое време, у секоја вода и со секоја власт. И така, после некое време се појавиле континентите. И кога видел Трајанче земја, одма излегол, не за друго, многу му се мочело на човекот, нонстоп у вода, а не е глуп да моча тамо кај што се бања, пошто не е ова аквапарк, нели? И јеби га. И излегол ова и одма бргу-бргу се измочал и онда Трајанче сватил една многу битна ствар, дали знаете што е тоа? Па он бил прв мочко, бе, на светот, бе, нали? Али јеби га, пошто мочковците се увек први, тоа е тоа. И после некој време се појавил Србинот. Втор се појавил Србинот, висок, крупен, бам, бам, коцкици тука разбацан, да, одма се смее, види колку го сака, колку ги сакаш ти Србите, признај се. Признај, а не. А не. Аз спомнав Србинот тука до тука. Еве го дечкото, дај да ти видиме, стани со Србија, стани со Србија, да ти видиме, стани, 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 слободно. Ти се свиѓа? Признај се, а немај вакви муабети. И тамо ли има Србија? И се појавил Србинот, висок, крупен, плав, разбираш, таков разбацан, и му пише со блузичка: „Нисам крив шта сам леп“, и позади му пишувало „Делие Север“. Арно, ама, пошто се појавил овој Делие Север, одма од жбунот излегол вториот Србин, а он па ти работел хонорарно као гробар. И му се упатил на Србинов и му се обратил на еден традиционален српски културен начин. „Ало, брате, кој ти курац, знаеш, оно, што ти, па скини ту мајцу, јебат шо ти матер, знаеш.“ И онда грабнале тука да се млатат и Србите до ден денес се млатат за глупости. Након Србите се појавил Бугарот. Е, Бугарчево, арно, ама Бугарчево било така малце како шлакнато. Да, како, нонстоп нешто се бунел. „Аз сам прв! Аз прв дојдех тук! Аз измислих топла вода! Аз измислих хладен сладолед! Аз сам прв!“ А им скурчил и на Македонецов и на Србија, им скурчил: „Аз, аз, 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 па да те ебам гас“, му рекле, разбира? И после тоа од аз плюс гас му дале скратено име Азис. Едно традиционално българско име, което е доста уважаено в българската традиција, Азис, нали, овај? И Азис многу милувал јајца. Многу сакал јајца, шо од петел, шо од не знам кој, и многу сакал и по едно време почнал да ги собира јајцава и вика: „Шо да правам од јајцава, ај ќе правам мајонез.“ Ја, ама не му се погодил мајонезот и Азис го измислил тартар сосот. И од тогаш Бугарите ги завикале татари. Након него се појавил народот што у старо време бил најпознат народ од старо време. Кој е тој народ, дали знаеме? Најпознатиот народ од старо време. Малака people. Е, сега се Грците, брат. Трети, четврти тамо. Малака people. Дали знаеме што значи зборот малака? Не е педер. Дркаџија. Онанатор, мавач, тинкач, самоцепач, острач, значи поише називи има. И кога се појавиле Малака people, они нон-стоп дркале за нешто. Само дркале за нешто. И до ден денес го дркаат. Те со нас за името го дркаат, те со Германија, те со Турција, те со, не знам, Кипар. И после кога дошло 19 век да им прават држава, рекле: „Добро, како сега да им направиме држава, као да се вика државава?“ А бидејќи секој човек треба да се нарекува според сопствениот идентитет, а пошто, нели, овој човеков од Малака people нон-стоп нешто се грчел, нели? И кога репа, нека се вика Грк. Нели? И така Малака people у превод значи луѓе што се грчат, или се у грч, или само скратено Грци. И након Грците, од кога се појавиле сите овие народи, Шо мислите, се појавиле последните, кои се последни, а увек први во оваа држава? Увек се они последни, а стално се први. Дури у биро за вработување. Дури и таму, разбираш, не се ни појавуваат, а стално се први у пичку мат. Бадинтер, о, браво. И, ама они уствари цело време биле тука. Освен ние Македонци, они цело време биле тука, биле малце погоре на тоа ритчето тука, на планината биле, и слегнале од планината. И само што се симнале од планината, одма му се пуштиле на Трајанче. Значи, не на Србинот, не на Бугар, на Трајанче. Што си го сакаш, бе, ти малиот, а? Што си го сакаш, бе, ти малиот? Што ме гледаш, бе? Што ме гледаш? И Трајанче, разбира. Што ме гледаш? Дај ми очи кога ти зборим, што ме гледаш? Што си го сакаш, бе, ти малиот? Не, бе, не, ја, ништо. Што, бе, пиштол? О, Африм, па пиштол да ми дека шикари, бе, о, пиштоли, бе, е. Што пиштол? Не, бе, не, ја, жими мајка. Што мајка ти? Немој да го мешаш мајка ти, еј, слушаш, немој да го мешаш мајка ти. Слушајте вамо сите, ало, ха. И ти, Србин, ти, слушај, ти, Србин, посебно слушај вамо, ти, Македонац, ало. Сите слушајте. Ако ви сметамо, може слободно да си одите, ај сите у пичку материну. И така, оваа реченица, ако ви сметамо, може слободно да си одите сите у пичку материну, е земена како постулат на кој што понатаму се базираат човековите права на сите заедници во Република Македонија. Ако ви сметаме, ај сите у пичку матер. Stand up, Македонија!